Декларацијата која требаше да ја изгласа македонското собрание со која се осудува војниот напад кој Русија го изврши и се поддржува територијалниот суверенитет и интегритет на Украина заглави во преводот. Иако председателот на Комисијата за надворешна политика Антонио Милошовски денеска неколкупати ја најави седницата која се одложуваше поради усогласување на ставовите, сепак во краток телефонски разговор за телевизија 24 посочи дека ќе мора да се почека материјалот на истата да биде преведен на албански јазик. Денеска во изјава за медиумите пак и пратениците од власта и опозицијата посочија дека ќе ја поддржат иницијативата, како што тоа го направија и многу земји во Европската унија. Во изминатиот период можевме да видиме дека две политички партии најавија дека ќе поднесат декларација со кој што ќе го осудат насилството врз територијалниот интегритет на Украина. Тоа беше Либерално-демократската партија и ВМРО-ДПМНЕ и сметавме дека треба да ги усогласиме текстот, усогласиме ставовите со цел да понудиме една декларација и таа да биде донесена. Територијалниот интегритет на Украина секако дека го поддржуваме, а војната агресија што Русија ја врши најостро ја осудуваме. Така што сметам дека тоа е едно кршење на основните човекови права, со оглед на тоа ние треба како граѓани и како земја која што е членка на НАТО да знаеме дека сме сигурни и безбедни во овој момент, затоа што НАТО нуди безбедност и сигурност и заштита, односно тоа е најголемиот одбранбен сојуз во светот, а ние сме дел од него и заради тоа треба да бидеме горди. Сепак со реакција се јави министерот за локална самоуправа и претседател на ЛДП Горан Милевски, чија партија исто така беше една од иницијаторите за декларацијата, посочувајќи дека додека ние ја донесеме декларацијата, војната ќе заврши. Другите парламенти во Европската унија заседаваа за време на викендот и ја донесоа поддршката за Украина, а ние се уште не можеме да ја изгласаме декларацијата, како што денеска ни беше соопштено, документот не би можел да се најде на дневен ред, оти не бил преведен на албански јазик. Чувствувам тенденција на одолговлекување и тоа не е воопшто добро. Сепак во разговор за телевизија 24 од ЛДП посочија дека не е спорно тоа да биде заедничка декларација на сите партии бидејќи не се работи за добивање на било какви ситни партиски поени, туку се работи за европски вредности. Се очекува декларацијата да се најде на седница во текот на наредните денови, откако ќе биде преведена.